Великден е еден од најголемите верски празници во православниот календар. Христијанските верници го прославија воскреснувањето на Исус Христос, го чествуваат големиот христијански празник Веста за Христовото воскресение. Оваа година се одржа со строги протоколи за заштита од COVID-19, повеќето од граѓаните во домашни услови поради состојбата со коронавирусот и мал број пред храмовите. Со оглед на ситуацијата во која се наоѓаме, сите со една иста порака за здравје и да помине ситуацијата со глобалната пандемија. Тука сме пред црквата Свети Никола во Штип на големиот празник на празниците Христовото воскресение. Чекаме да почне литургијата, да се насладиме со убавината и да го прославуваме и понатаму. Среќен празник на сите, здравје и се најдобро. За Великден можеме да посакаме многу среќа, здравје на македонскиот народ. Великден е еден од најголемите христијански празници, веднаш по Божик, кој што го слават сите христијани на секаде каде и да се наоѓаат во светот. Па најпрво се живи и здрави. Тоа е најважно. Честит празник и Христос воскрес.